На овој локалитет откриени се монети на сите македонски владетели. Од првиот македонски крал кој ковал монети, Александар Први, мощ наредок наод кој може да го потврди присоединувањето на областа Амфакситида кон Долномакедонското кралство на Аргеадите, па се до последниот македонски крал од династијата Антигониди Персеј. На локалитет откриена е и исклучително ретка и значајна монета на Ореските, крај на шестиот, петиот век пред новата ера, како и збирен наод од 51 сребрена тетрадрахма на Александар Трети Македонски, Филип Трети и на Селеук Први Никатор. Овој наод го потврдува историскиот податок за походот на Галите во Македонија во 280, 279 година пред нашата ера, од што не била поштедена ни Гортинија, настан кој бил причина за закопување на овој збирен наод, истакнува кустосот Хусеновски. Со оглед на археолошките наоди, кои допрва треба да се проучат и протолкуваат, македонската историја ќе се збогати со нови сознанија и одговори за нашето име, посебноста на античките Македонци, нивната култура, религија, уметност, обичаи и начинот на живот. Податоци кои ги немаме доволно во пишаните извори и се потскривнуваат од археолозите во соседните земји. Затоа археолошките истражувања на Вардарски рит мора да продолжат, како и на останатите локалитети на античките Македонци во Република Македонија.